да размислите како ќе продолжи ова собрание потоа. Благодарам. Затоа би сакал да ви информирам дека нема да присуствуваме понатаму по точката 6 на оваа седница. А вие слободно, онака како што ви објасни господинот Талат Џафери, заштитени од имунитетот, продолжите да го кршите законот во Република Македонија. Благодарам. По однос на тоа што му се обраќате на Али Ахмети како претседател на партија, знаете дека јас нема да ја правам таа грешка да му се обратим на Никола Груевски како претседател на партија овде, но Никола Груевски е пратеник и е самиот одговорен за своите постапки, а не да има суфлер и чувар. Но тоа е друга работа. По однос на член 16 е дециден од Законот за антикорупција и мислам дека е сувишна било каква друга расправа. Ние сме на друга седница сега, продолжуваме со работа по шестата седница, петта точка, предлог за разрешување на јавниот обвинител на Република Македонија.